СДСМ немаат легитимитет пред граѓаните затоа што тиранската платформа не била представена пред граѓаните пред изборите, туку таа била обелоденета после изборите, истакна синоќа во дневникот на Сител Илја Димовски од ВМРО-ДПМНЕ. Нашиот предлог за излез од кризата е предвремени парламентарни избори. Сето она што дел од политичките партии го криеја на парламентарните избори, сега излезе на виделина. Нека го изнесат тоа како предлог на граѓаните на избори. Дали ќе биде законот во детали, дали ќе биде целосна тиранска платформа. Најдобре, предвремени парламентарни избори, многу брзо и многу итно заедно со локалните избори. Нема да се изгуби воопшто повеќе време од колку сето она време кое што го губиме во последните, ако сакате, неколку месеци или ако сакате и во последните 3 години од кога почна целиот овој организиран и сцениран напад против Република Македонија, нејзините институции и начинот на кој што граѓаните расудуваат и одлучуваат во Република Македонија. Распишување на избори, од распуштање на парламент до одржување на избори се 45 дена. Многу пократко од колку времето од 11 декември до денеска. Граѓаните ќе имаат можност сами да пресудат по која патека треба да оди Република Македонија и конечно, секогаш кога има интензивен судир. Дали тоа е, зборувам за политички судир, дали тоа е интензивен судир во парламентот, кој што очигледно ќе го гледам. Да, очигледно тоа ќе го... Дали тоа е на улиците, кој што очигледно го гледаме. Значи, вие не можете да го негирате фактот дека имате 200.000 луѓе секој дневно на 40-50 места низ Република Македонија. Кога тоа го имате, очигледно уште пред да формираат влада, тие немаат повеќе никаков легитимитет за тоа. Граѓаните бараат сосема нов правец и сосема нова траекторија на движење. Не може да се прават наудрени и да се обидуваат да не го гледаат тоа, ама тоа е силување на народот, тоа е малтретирање на целата држава. Тој посочи дека СДСМ ги измамиле граѓаните со тоа што не биле искрени со нив. Според Димовски, оваа состојба ќе се реши единствено со избори. Овој пат не можат тоа да го направат, зашто овој пат тоа е плот на политичка измама. Затоа велиме дека најдобро е предвремени парламентарни избори, многу брзо и многу итно, заедно со локалните. Нема да се изгуби повеќе време, отколку сето она време кое што го губиме последните неколку месеци или последните 3 години, од кога почна овој исцениран напад против Република Македонија и нејзините институции. Граѓаните ќе имаат можност сами да пресудат по која патека треба да оди Република Македонија, рече Димовски.